Инспекторите го слушна лелекот на работниците. Три текстилни фабрики на истокот принудени да ги подобрат условите за работа. По неколку последователни пријави на самите работници, надлежните излегле на терен и утврдиле дека нешто подитно мора да се менува. Сите реакции биле во делот на условите за работа, а две од трите пријави се однесуваат на текстилни компании од Штип. Од оно што заклучивме во вчерашниот теренски мониторинг дел, значи во дел од двете фабрики во Штип, кои што са претежно со странски капитал, воочивме дека се монтираат уреди за разладување во едната, а во другата се работи на отстранување на сите хигиенско-технички услови за подобрување на условите на самите работници и подобрување на самото климатизирање на просториите. Третата пријава и инспекциска контрола била во компанија во Општина Пробиштип. Имаме две различни состојби, значи каде што инспекторот утврдил дека условите се во ред и една друга состојба каде што инспекторите утврдиле дека условите за работа на самите работници не ги задоволуваат стандардите. Па така и се постапува сега во делот самите собственици на овие фабрики, постапува за исправање на овие неправилности кои што ги имаат. Во меѓувреме, Сдруженијето Гласност проведува истражување во 30 текстилни компании на истокот. Истото се однесува на исполнување на законските обврски во делот на користење на годишните одмори и резултатите наскоро ќе бидат презентирани јавно.